Много. Се надавам дека уживате. И премногу и премалку ни е долга вечерта за да ги исполниме сите македонски песни што мене ми се драги и што нешто значат за Македонија. Но мислам дека овој избор што вечерва го направивме мене пред се ме прави среќен, а се надевам дека и вас. Следниот гостин што ќе го поканам на оваа сцена, јас како што сакам да ја наречам, македонската оперска дива, глас број 1, Весна Илкова Гиновска. Глас кој што нон-стоп ме ежи кога го слушам како пее. Македонската Монсерат Кабалје. Добро вечер. И од мене имам голема возбуда, затоа што не секогаш ми се случува да пеам вакви убави народни македонски песни. Во оваа прилика за овој настан ја одбравме «Кажи, кажи, либе стана». Кажи, кажи, либе стано, што си за
Јас ке ода Либестано Во Солуна Грага Ке ти Шест пати на најзгледа поверни на тенешни деца на пакет.